Се во ЖПК Кочани е сконцентрирано на предстојниот финален меч за Купот на Македонија против екипата на Конзули од Битола, кој се игра на 24 мај во Скопје. Организацијски клубот функционира беспрекорно, што значи дека фудбалерките ги имаат сите услови за квалитетни подготовки во пресрет на големото финале. Добро е и тоа што здравствениот билтен во екипата е поволен, па тренерскиот тандем може да смета на сите фудбалерки. Кочанчанки против Конзули Славија и на свој терен и во гости, но сепак финалето е специфичен натпревар во кој одлучуваат инспирацијата, желбата и среќата. Битолчанки изминатиот викенд во Ризари покажаа дека се силна екипа, која особено добро функционира во одбраната. Затоа финалето ќе биде тежок натпревар, во кој резултатот ќе го кројат нападот на Кочани и одбраната на Конзули. Победата во финалето и освојувањето на пехарот на Фудбалската федерација на Македонија ќе значат и освојување на двојната круна за Кочанчанки, кои веќе се шампиони во првенството на Македонија и учесници во Лигата на шампионите на Европа.